Говорот на омраза не е само нарушување на новинарската етика или непрофесионално однесување, туку станува збор за тешко кривично дело. Тоа се третира со кривишниот закон и затоа мора да се знае на како и на кој начин треба да се утврди тоа за да може да се процесуира. Затоа станува збор за казна од 1 до 10 години затвор за луѓето од медиумот. И според кодексот на новинари на Македонија, значи новинарот во своите прилог, во своите прилози, во своите емисии мора да води сметка да не избликнува говор на омраза. Многу е битно во овој случај дали станува збор за интервју, значи дали јавување или јавување во живо, или пак станува збор за прилог. Доколку станува збор за интервју или јавување во живо, тогаш треба новинарот да даде јасно дознаење дека се неприфатливи искажувањата на соговорникот, дека тоа е говор на омраза и може да го прекине, може да го прекине интервјуто. А доколку станува збор за новинарски прилог посебен, кој што е однапред подготвен, тогаш новинарот и уредниците треба да водат сметка дека се искажани, дека е искажен говор на омраза и тие делови од тие делови треба да бидат отстранети од прилогот. Доколку се оставени, тогаш може да се смета дека и тие се соучесници во говорот на омраза што е пренесен на телевизијата. Ние сме имали такви случаи, дотоку кога иде изјава со говор на омраза, ние, значи, се цени реакцијата на новинарот. Значи, дали се случило, дали го прекинал, дали... И тоа што го цениме како позитивен однос на новинарот према гледачите, према публиката. Затоа што успел да не му дозволи на неговиот соговорник да шири говор на омраза. Меѓутоа, доколку дојде до говор на омраза, тогаш треба да реагираат, освен оне што се смета наштетен, треба да реагираат и јавното обвинителство, кое што е под допрен глас, треба да покрене истрага и да преземе соодветни мерки. За жал, кај нас во Македонија, тоа за сега не е случај. Може и последниот месец или два јавното обвинителство работи на говор на омраза, но сето тоа беше по представки од поединци. Мислам дека јавното обвинителство само по допрен глас, не сум сигурен, но мислам дека немаше покренато. Дури сега почнува да се работи на тоа, но се уште сме многу назад. Се уште сме многу назад. Дали се причина тоа високите казни кои што може да се изречат или нешто друго, не можам да кажам. Но многу е битна улогата на судовите и на јавното обвинителство во случај кога имам говор на омраза. Ние доаѓаат кај нас представки. Еве, ние сме ги разгледували, ние сме констатирале говор на омраза, меѓутоа нашата работа завршува тука, ние ги известуваме странките дека имало говор на омраза.